Одделот за внатрешна контрола, криминалистички истраги и професионални стандарди при Министерството за внатрешни работи до Основното јавно обвинителство Велес поднесе кривична пријава против СФ, 27 години, и ДТ, 22 години, полициски службеници од полициската канцеларија Демир Капија, поради основано сомнение за сторено кривично дело примање поткуп. Имено полициските службеници на 11 октомври, околу 16 часот, на автопатот во близина на Демир Капија, сопреле возило на српски државјанин и му побарале и примиле поткуп од 50 евра во замена за тоа да не изготват записник за сторен сообраќаен прекршок. Оштетениот ги дал парите, но веднаш потоа се упатил во полициската станица Неготино, каде што го пријавил случајот, и веднаш е активирана внатрешната контрола во МВР, која во содејство со јавниот обвинител презеде мерки и активности за прибирање докази и документирање на случајот. Веднаш по документирање на случајот, лицата се предадени на Основното јавно обвинителство, а судија на претходна постапка им одреди мерка притвор во траење од 30 дена.